Еден ден по завршувањето на школската година, околу 3000 матуранти од истокот денес повторно седнаа во училишните клупи. Почна полагањето на државната матура. Македонски јазик и литература се пријавени 72 кандидати, 70 се редовни и 20 ворени. Распоредени се во 5 училници. 170 ученици. На 10.00 сите ученици се присутни, немаме осудни ученици. Се у недобар ред. Идентично беше во сите општини од регионот. Материјалите пристигнаа во пред 9 часот, поделени се, сите тестатори се тука, учениците се веќе во испитните простори и се тече без никакви проблеми. Сите ученици пријавени за матура, бројката е вкупно 71, се овде присутни, веќе во тек полагањето, распоредени се во 5 простори. Како поминаа матурантите, ке се знае по истакнувањето на оценките, но според оние кои екстерниот дел од државната матура го следеа, проблеми немало, барем не од техничка природа. Без никакви потешкоти, тестаторите си ја знаат својата работа, не им ја прв пат. Да, има неколку новини, меѓутоа беа спроведени обуки кои што истите ги посетија и за сега нема ама никакви проблеми. Испитот по македонски јазик заврши, но наскоро матурантите повторно ќе седнат на жешкото столче. Критични датуми за нив се 15, 17 и 19 јуни, кога полагаат математика, односно странски јазик.